Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Потекло не имат на сите во Охрид кои што имаат функција. Комисијата работи по пријави, да, работи по пријави за кои ги поднесуваат до нас граѓаните за евентуално некој советник, сега конкретно за советниците разговараме за локалната самоуправа. И ние та пријава ја проверуваме, односно ја испитуваме, ако има основа, прво ја проверуваме имотната состојба што има пријавено во имотниот лист во комисијата. Ако нешто се открие несразмерно во неговата имотна состојба, тога се покренува постапка за проверка на имотната состојба. Тука сите грешат, кога ќе кажеме испитување и проверка. Значи проверка, административна проверка, која што комисијата ја прави редом. Ние оваа година имаме план и, програма за правење на имотна проверка и на судиите, и на обвинителите, бидејќи во сите извештаи на европските институции беа посочени како големи и кочничари и најголем проблем во владењето на правото. Не се заборавени ни советниците, ние по план и програма, капацитетите се ограничени, ние ги спроведуваме и проверуваме за секого имотна состојба. Нема никаква селекција. Ќе дојде на ред и охридските советници. За сега имаме многу поголеми проблеми. Владата го задолжи Министерството за култура, Државниот граѓан инспекторат, Министерството за транспорт и врски, односно, владата направи да до декември 2000 година да нема потреба да се уриваат делоградите кои што се ставени во инвентарот на делоградби на Охрид. Што значи тоа? Тоа значи дека владата на една од последните седници, мислам во јануари, го донесе законот за управување со светското природно и културно наследство во Охридскиот регион. Потоа донесено е да се план за спроведување на стратегиската оценка на влијанието врз животната средина. Потоа одлука за спроведување на стратегиска оценка на планскиот документ за управување со природното и културно наследство во Охридскиот регион. Што значи тоа? А тоа значи дека се додека не биде извршена таа проценка за природното и културното наследство, какво влијание имат и во градбите кои што се во Охрид, нема да има уривање. Односно, рокот за реализација е од 6 мај до 12 декември 2001 година. Тие се вика студии за оценка на влијанието врз животната средина и оценка на влијанието на културното наследство за бесправно изградени објекти. 2021. Да, што значи? Значи ова е ново. Што значи? Значи додека овие две работи не се донесат, нема да се урива. Со овие две работи точно ќе се знае кој дел град би влијат и тие ќе бидат урнати. Ова е елегантен начин како да се добие во време за да не се спроведи, за да не се спроведи ништо. Во ситуацијава градоначалникот на Охрид е оставен сам, но сепак треба да се тука никој не ги спомнува и плажите, значи Струга и Охрид. Значи плажите веќе од 2017 година, 18 до сега работат без концесија. Значи, узурпиране дел од предбрежието и не плаќаат за тоа на државава кирија. Има нека обиди од Охрид, градоначалникот. После долго време ги на суд ги даде, но нема никаква реализација. Уште за купците работат без концесија. Ова
мој деликатен проблем, тука се 2-3 предмети споени, плажите, значи дивоградбите, за плажите, пред крај е предметот, ево и ова, ова јавно користам, да ги повикам, градоначалникот на Охрид, сакам, градоначалникот на Струга, Државниот граден инспекторат и Министерството за транспорт и врски да дојдат, кој ќе заврши целата оваа работа со короната, да дојдат на разговор во антикорупцијска комисија, за секој да си каже од свој агол што е проблемот што не можат да ги решат дивоградбите и зошто плажите работат без концесни, која е надлежност. Значи, од сите дописи кои што ги имаме добиено, сите се прогласени за ненадлежни. Пазарната инспекција е ненадлежна. Ненадлежен е градежниот државен инспекторат. И што е интересно, на семницата на влада, тоа што се одржа во Охрид, го има задолжено владата, Државниот граден инспекторат, да направи извештај за работата на обштинските овластени инспектори, како тие работат и каква е состојбата со објектите од прва категорија во Струга и Охрид. Тој извештај го има доставено до владата, но според моја информација владата му ги има одбиено тој извештај и го има задолжено нов извештај да, да направи. Поради ситуацијата со короната, не сме во, во можност да побараме од владата да ни го достави новиот извештај. По извештајот ништо не стои, ништо нема ни за дивоградбите, ништо. Само има дека колку постапиле обштинските градежни инспектори, дека се гради во трговските зони, автопатот, односно штуро и слаб извештај. Се надевам дека по завршување на, на целата ова работа со коронава и по разговорот кој што ќе биде обавен со носителите главни за урбанизмот во Струга и Охрид, предметот посебно за плажите може да, да, го, да, да се затвори. Јас во мојата глава, ова го зборам од моје лично име, не е значи од комисијата, имам кој е кривето за посебно за плажите, односно давање под закуп на, на плажите во Струга и Охрид, кој е надлежноста и кој е крив, но сепак тоа ќе оставиме да за понатака, да разгледа комисијата, да ги сублимираме сите податоци и да донесиме, и да донесиме одлука. Од целата ова работа, јасно е дека владата и државата нема политичка волја, нема храброст да се справи со дивоградбите. Да не заборавам, мислам, 2003-та тамо имаше историјување во Охрид, и доста дивоградби беа струшени. Значи, државата, ако сака, може. Но ово да го искористам и како апел, и до закупците, до плажите, посебно, објектите, тие се велелепни објекти, на Струга и Охрид, да најдам некој договор со државата, со локалната самуправа до декември, бидејќи добиене датумот, влезено е во НАТО, точно стојат што треба да направи државата во тој случај. Односно, мора да го реши прашањето на дивоградби. Тоа го каже и амбасадорот на Франција, Тимоније. Значи, ако се сака, може да се реши. Тука е антикорупцијска комисија и да помогне. И ево уште еден апел, имаат време да најдат начин да го решат проблемот со дивоградбите. Трпеновски, член на антикорупцијска комисија, Горан Трпеновски, благодарам. Благодарам. Ако имате нешто да додадете, за... корупцијата, да не заборавиме на корупцијата, да ќе трае ова невоја со коронавирусот. Тоа е апелот, исто. Ние си работиме на случаевите, во тек сме, будни сме, иако инако редуцирање, тојање на работа, но ние сме будни и ние следиме целата работа, посебно овој дел од предметите, тие ќе бидат завршени. И останува после на другите институции, на судот и обвинителството. Ако имаат храброст, значи ако има маш, ако имаат храброст, многу лесно може да донесат одлука. Податоци ќе бидат донесени на другите институции.
Ние немаме некој авасти, ние сме повеќе превентива. Да имам јас како јавниот обвинител пи мерки, да можам да користам полицијата, значи пол од овие работи или дел би ги фатил како глупци, што ги прават малверзации со јавните набави. Но за сега, тие се можностите на комисијата и технички и законски. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.